Драги мои пациенти непрегледани, има многу од вас што ми пишуваат и во последно време забележувам дека се зачестува се повеќе една забелешка, за која што мислам дека е релевантна и дека треба да биде предмет на мојата анализа. Имено најголем дел од вас се сложуваат за начинот на кој ги критикувам нештата и дава можност од критиките да се извлече заклучок и секој да се постапи според своето мислење и одлука во животот. Тоа е за мнозинството... Нели другите се од СДС и ДУИ и за нив ме заболе патка. Овој десниов, нели, мислам, ме заболе лакт. Мислам, овој десниов лакт на унгарски, што си го викам, лакатуш. Но, да се вратам на темава. Забелешката е зошто јас, нели, како преку Тасевски шоу, не давам и излезни решенија или предлози за некои проблеми кои се однесуваат на нас и на нашата земја. Значи, покрај тоа што сум автор, водител, комичар, писател и аналитичар, сега народот бара од мене да бидам и лайф коуч. И тоа не било каков лайф коуч. Туку бесплатен лайф коуч тука во шоуво. Јас си викам, иако шоуто се вика преку Тасевски и ги третира проблемите кои ни дошле преку Тасета на сите од нас, а на жените преку Ливадата и Мнивна. И така работам за без пари, викам. Па еве ќе ви учинам, ќе бидам и лайф коуч за без пари. Па сите мои нели умствени вратоломи анализи можете да ги користите да си го подобрите животот, да си ги решите проблемите, ако во тоа успеете, јас ќе бидам пресреќен. И не заборавајте да го пуштите Тасета да попасе по тополјанката. Не се, ај сега да бидеме малку сериозни. Се насмеавме, што се насмеавме, пучење, полјанки, Тасета, вамо, тамо, фикри, микри. Се насмеавме, што се насмеавме и да видиме кој е во моментов најгорливиот проблем. А, па знаете ли колку ги има? Ај, остај. Ке почнам со едно моје размислување од пред два дена иницирано со загубата на еден млад живот со самоубиство. Бројот на деца и млади кои извршуваат самоубиство во Македонија е драстично зголемен по овие 7 несретни години владење на Социјалдемократскиот сојуз, од кои првите две бевме затворени во разни карантини, како животнине во зоолошка градина со експериментални вакцини кои се ја покажуваат и илјадници аномалии и се причина за смрт на многу луѓе од разни возрасти. Кај младите и кај децата владеа анксиозност, депресија и темни мисли. Сите тие се предизвикани од затвореност, од огромно време поминато низ виртуалниот свет на компјутерските игри, и зависноста од нив, и суровата реалност наметната од политичките елити кои државата ја прават тоа што е. Тоа е така со оваа багра која е на власт, и додека не се смени и не се даде надеж на младата генерација, истата ќе мора да ја спасуваме со родителски максимални напори. Знам дека ви е тешко понекогаш да обезбедите пари и за леп, но обидете се да бидете подобри луѓе, колку и да ви е тоа тешко. Разговарајте со своите деца, разговарајте со своите млади, не ги оставајте на компјутерот и телефонот да ги едуцира. Компјутерот и телефонот не даваат љубов. Направете муабет секој ден, дајте им совет, но тој совет немојте да биде: е, ја у ваше време ова сум правил, она сум правил. Си направил затоа што не си ги имал на свој грб и врз својот џеб овие Зоки, Таче, Али и останатите Артан, Мартан. Затоа тој совет оставете го за некои други времења. Сега им треба љубов, им треба помош од психолог, психијатар, им треба можеби некој денар да се чувствуваат послободни. Откажете се од кладилница, од луварење по кафани, од локање без везе, од седење со разни калаштури, ги частиш, чизмици, ова, она бундица од нерц, вамо тамо. Дајте им ги тие пари на своите деца. Помогнете им да се социализираат, да фатат девојка или дечко, да излезат, да спортуваат, да играат со кучиња, мачки, да се бават со проекти, да се дружат, да бидат и волонтери ако треба. Помогнете им да ја да засакаат природата, одете на планина со нив, викајте ги кога ви треба помош, кречење, селидба, не ги оставите во нивниот лажен свет. Помогнете им со учењето, но најважно бидете тука за нив, разговарајте, разговарајте, разговарајте и само разговарајте. И не бидете себични покрај своето дете, помогнете му и на некое дете и на млад човек кој не е во ваша во роднинска врска со вас, кој е другарче можеби на вашето дете, кој сте го виделе на улица, кој го познавате или пак не, тоа не е грев, грев е да не помогнете. И ова грев не го спомнувам во некоја религиозна, туку повеќе во социјални и општествена смисла. Само вие можете да направите нешто за вашето дете или за некој друг кој му треба помош. Не чекајте тоа да го направи државата или институциите. Институциите се тука да ви изгледат умреница наместо венчаница. И пак да не бидат криви.
И верувајте, ке се чувствувате многу гордо и убаво кога вашето дете ке дојде со другарите и другарките дома и ке им сварите по едно кафе, ке им дадете од таа најефтината раванија и сите ке бидат озарени, дека имаат место кај да дојде, дека вие сте човек пред се. Не е се во подарените фирми за струја и кафулињата и бесните коли купени со крвави пари. И немојте да ви кажат дека се купени со поштени пари. Тоа по дома нека си го кажуваат. На жените им, на децата им, на кучињата им, на папагалите им, на желчето во аквариумот, во аквариумот им. На нив нека им кажуваат, додека не им излезат снимки, каде злоупотребуваат нели девојки, нечии керки. До тогаш нека им кажуваат по дома, а не на нас, оти има снимки за нив многу. Со какви девојки седат или онадат или прават ова она. Но со тоа ќе се бават некои други. Вие бавете се со своите деца. Сега и веднаш. Подобро веднаш. Вчера со Калјо Тунгузија цел ден се расправавме за тоа дека Тунгузија не е измислена територија, што македонски превод значи место далеку негде у пичку материну и понатака, како што тврдеше Калјо, туку дека е тоа територија во Русија. Да, додуша далеку и у пичку матерн. Ама постои откако постои Русија, како што тврдев јас. Не е тачно, ми вика Калјо, тоа е измислена земја, бе баце. Па ти си бар стар скопјанец, знаеш и сам како го добив на димакот. Абе, Калјо, каква врска има, викам, твојов прекар со фактот дека Тунгузија е светски позната по тоа што 1900 и некоја, на почетокот на минатиот век, таму треснал метеор и имевал мајката на Тунгузијци, бе. И имало голема експлозија и тоа диносаурус све живо изгинало таму. И овој зајци, волци, лисици. Немаш врска, ми вика, Калјо, бе. Ја на димакот го добив као копилј. Се качив на железничко возот за Солун, па излегов у Гевгелија зато што мислев дека морате тука преку патот од Карши. И после кој ме најдоа, овај мавнато тоа сонцето глаа, сунчаница, гладен, жеден, и кога комшиите го прашуваа, татко ми, кај го најдоа, кај ли од твој бре, комшија, кај го најдоа, он им викаше, ово Тунгузија, тргнал на плажа, а нема врска. Ја бев у Гевгелија, ме акна тоа сонцето глава, бетер од метеор. И мајка ми мислам и кажа, само татко ми нели сакал да се фали, демек сум стигнал многу далеку. И после си викам, нормално дека нема Тунгузија, како што очигледно нема ни Македонија. За да има Македонија, државата треба да има атрибути. Е, меѓу тие атрибути е и грбот на Македонија, она значкана за Угевгелиски колхоз после партијава СДС. Меѓу последните комунистички рецидиви кои се оставени во оваа земја, за да може таа полека да се распадне и да се загуши таму левичарски завери. Македонскиот државен грб е еден од двата во Европа кои се уште имаат социјалистички стил и се со пейсажен карактер, мислам, она, на грбов шуми, нешто рекичка, жито, јачмен, овес. Е. И се има таков социјалистички стил. Со пейсажен карактер е, наместо да има историски карактер. Другиот грб со пейсажен стил е грбот, да кажеме, на Белорусија. Според сите меѓународни домашни хералдички стандарди, ова не е грб, туку амблем. Но и покрај тоа што е амблем, законот на Македонија го именува како грб. Катастрофа за која се криви сите досегашни политичари. Вистинскиот грб на Македонија низ историјата е, да ви кажам јас, златниот лав на црвена основа во одбранбена позиција со двојна опашка. Двојна опашка, мислам, не е една од напред, друга од позади, него по ваа заднава е двојна опашка. Го имало на сите македонски обележија, откако постои Македонија. Исто како сонцето од Кутлеш, си има своја хералдика и представува вистински земски грб. Но последната седница за донесување на грбот, која требеше да се одржи во 2002 година, беше прекината од Стојан Андов како председавач и никогаш не беше продолжена. Зошто? Затоа што не им се допаѓал на албанците. Да, они кога нешто не им се допаѓа, тука
мавница, така готова. Ја мајката, па имате вие бе свој грб и знаме да своја држава, дури знамето ни го веете тука, иако вие национално. Е, не, нашиот грб што требало да биде грб на Македонија со лавот, во одбранбена позиција со двојна опашка. Малце ги навредувал, да, не ги декларирал нив како рамноправни учесници во државата, бил некако бе многу лавов, македонски, однака националистички лав. Нашиот грб не можеме да си го ставиме заради вас, брача албанци, бидејќи ви бил националистички. Добро де, добро, разбирам, разбирам, пеки, вие не сте националисти и само своето си го чувате, а туѓо не земате. Не, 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 никогаш не земате туѓо, браќа албанци, ја тоа да ви кажам, и го знам тоа. Е, тогаш само што го кажав ова, се вмеша Коле Тунгузија, ми вика, ми улета онака среде мисли, ми кажа, бе, баце, знаеш дека ти дедо му на... Шо тропаш, бе, ми вика. Знаеш дека ти дедо му на Ѓорѓи Кастриот, овој Скендербек на албанциве, се викал Стеван дедо му? Стеван се викал. Татко му Јован, мајка му Војслава, браќата му Станиш, Репош и Костадин, дедо му по мајка Андреш, Лазаре. Татко му, еј, на Скендербек изградил манастир и камбанарија на Света Гора, бе. А не джамија, манастир, камбанарија. А брат му Репош бил игумен, закопан е на Хиландар, тамо. Инаку Ѓорѓи Кастриот се оженил со војводката Даница Донка, керка на Ѓорги Комнени, княгињата Ангелина Требош. Имал повеќе деца, од кои синовите му се викале Максим, Бранко и Иван. И немало во фамилијата ниту еден Али, Бујар, Артан, Арбен, Дуалипа, Бебе Реджа, Ритаура. Не бе, не бе. Све у фамилијата православни имиња имал. Роднини бе. Тоа дека е албанец, да. А и дека музиката на албанската химна, химна на знамето, изведена инаку од романската патриотска песна да нашето знаме пишува Унија. Што збориш бе, му викам на Калјо Тунгузија? Да бе, вика, тоа бе, вика, изземена е, вика, од романците, компонирана од романецот Ципријан Порумбеску. Брат му на овој Цепиш Газеску. Текстот е многу сличен до оригиналниот романски текст на авторот. А кога станува збор за албанското знаме, неговото потекло може да се проследи до орелот, прикажан на транспарентите на Римската империја Акила, по патот на Рим, тоест по падот на Рим, византиската православна христијанска империја го имала двоглавиот орел како символ на христијанството и верата. Добро бе, Калјо, му викам, не го дрви сега бе, брат, гледаш дека луѓето културно си позаемиле се што им требало, ама нашиот историски грб не даваа да го усвоиме. Значи не е проблемот кај нив, проблемот е кај нашиве давај гази, кои не се достојни за тој лав како државен грб. Тогаш Калјо ме погледна и ми одбруси, сега ми текна бе, ако Тунгузија на вистина постои, кој е незиниот грб? Е, тука ме фати. Не е бил овој Калјо толку изгубен колку што ние го мислевме дека е изгубен, нели? Така е.